Министерството за внатрешни работи во текот на вчерашниот ден пресече два канали за меѓународен шверц на дрога и притоа се запленети над половина тон марихуана, а приведени се три лица. Одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал во текот на вчерашниот ден пресече меѓународен канал за шверц на дрога од Косово преку Република Северна Македонија, Грција до Турција и притоа е запленета марихуана, а од досега измерените количини имаме 424 килограми. Приведено е едно лице на 47 годишна возраст од Скопје, а инаку марихуаната која што е запленета на пазарот во Република Турција би достигнала цена од околу милион евра. По претходно преземени мерки и активности, полициски службеници извршиле претрес на возилото Ивеко на граничниот премин Богородица и притоа покрај легалната, нели, покрај легалниот товар отпадна хартија, пронајдена е и марихуаната. Во текот на денешниот ден, против лицето од Скопје ќе биде поднесена соодветна кривична пријава и ќе биде изнесено пред судија на претходна постапка. Во друга акција, независна од претходната, Одделот за криминалистичка полиција при Министерството за внатрешни работи пресече канал за шверц на дрога од Република Северна Македонија во Грција и притоа се запленети околу 93 килограми марихуана и приведени се две лица. Дрогата е запленета во близина на јужната граница во атарот на село Селемли. Исто така, извршени се пет претреси на територија на општина Гевгелија и притоа се пронајдени предмети во врска со истрагата. Во врска со овие акции, соработуваме и со грчката полиција со цел расчистување на случаите и пронаоѓање на други инволвирани лица во овие транспорти, а во текот на денешниот ден ќе бидат поднесени соодветни пријави до надлежните обвинителства.